Земјоделците со поделени ставови за понудата на мелничарите за откупната цена на пченицата. На денешниот состанок, мелничарите понудиле минималната откупна цена на пченицата да биде 11 денари за килограм со превоз и ДДВ. За дел од земјоделците оваа цена е прифатлива, а дел велат дека е ниска и дека за таа цена нема да ја предадат пченицата. Договорот конечно го постигнавме. А откупната цена на пшеницата, која ги задоволува минималните услови за производство на брашно, франко млин, ќе биде 11 денари. Меѓутоа, не се откажуваме ние од барањето да владата, ако овие 11 денари се пониски од производната цена на пшеницата, владата тие средства да бидат надокнадени. Оваа цена сега што ја договоривте, ќе ги покрие производните трошоци? Не е покрива. Сега ние дел тука што ние земјоделци не би ја продале пченицата, ќе ја чуваме пченицата. Ја затоа цена не ја продавам пченицата. Ја ќе ја чувам во агроберза или некој други или во жито прилеп, некој млин. За договор не станува збор, пошто ние неколку пати сме кажале и по законот за монополско однесување ја немаме право да се договараме врска со цената на пченицата. Дојдовме до некоја цена од 10 денара плюс превоз и плюс ДДВ. Што значи не 11 денара за пченица од која може да се произведува брашно за леп. Све што е испод тие критериуми по правилникот за квалитет на житните култури ќе биде пониска цената, а она што значи премиум пченица повисока може да дојде до повисока цена зависност од договорот помеѓу производителите и преработувачите. Годинешната житва на пченица треба да почне следната недела. Поради лошите временски услови, годинава вкупното производство се очекува да биде намалено за околу 30%, а приносите според проценките на земјоделците ќе бидат намалени на 2 до 2,5 тона од хектар.